Почитувани, како што знаете, денеска е петок и денеска е денот предвиден за разговор со представниците од туристичката агенција Ариес. И ова утро со мене е Никола Митревски. Добро утро и добре ми дојде повторно. Добро утро, добро ве најдов. Вообичаено, Никола, разговараме околу патувањето, околу организираните нели тури кои што се... Дали тоа е 1. мај, Велик ден, 8. март или летните одмори? Зборувавме и за тоа околу плановите од назима да се уплатат летни одмори. Таква практика имаше. Кои се посакуваните дестинации на битолчани кога станува збор за летниот одмор? Меѓутоа, ова утро ќе разговараме за нешто што навистина можам да кажам дека е актуелно во последно време, а тоа се... визите или можностите за иселување надвор од државава. Каков е интересот, што е оно што вие го нудите како туристичка агенција, кои се земите каде што можат луѓето да заминат со работни визи, со студентски визи и сите можности кои што вие ги нудите? Во сегментот на туристичкото работење има еден широк диапазон на работи кои ги работиме. Едно од тие е услугите на консалтинг во врска со добивање на разните типови на визи. И минатите емисии неколку пати напоменавме во врска со оваа тема, но денес беше идејата да поразговараме околу начините како да се отиде на студирање, привремена работа, дообука или пак емигрирање во некои од прекуокеанските земји. Конкретно денес сакавме да спомниме за два програми кои ги работиме ние. Тоа се програмите на студирање во Австралија и можноста за емиграција во Канада како еден специфичен дел, односно регионалните програми. Кога станува збор за студирањето, во ред, треба ли некој услов еден млад човек да исполнува тука во државата за да може да го продолжи своето студирање надвор од земјава или може би условите се дошколување? Како оди сето тоа? Тука се дипломските студии, постдипломските, потоа докторските студии во Австралија, кои ние ги работиме со наши овластени партнери таму, кои се овластени од државата Австралија или пак од Канада за работа со тоа, а ние сме само посредници како консалтинг, база тука во Македонија, и сме неколку такви консалтинг агенции кои тоа го работиме. Интересот е многу голем. Младите гледат една можност да се доедуцираат, усовршат, и потоа да евентуално да добијат понуда за работа, не само во Австралија, него и на други места, зашто тие факултети кои таму ќе ги завршат се реномирани и се светски признати. Така да за Австралија, заради големата диаспора која имаме таму и можноста да добијат некоја помош и логистика од своите роднини, пријатели кои ги имаат таму, е многу полесно. Нормално школувањето кошта, зависи... Тоа оди на трошок на самиот студент на или самиот има студент, и државата да, нешто на самиот кошта? Студент. Државата Австралија едноставно ем прибира мозоци од целиот свет, паметни дечки, а од друга страна прави и одреден бизнис. Нормално, замислете кога би имале сега на универзитетот во Битола, како што се турците кои доаѓаат сега тука во Јаха Кемал или во некои други наши школски институции, кога би имале некои десетина илјади студенти сега во Битола. Тоа е еден вид на бизнис, да речам некој туризам, а воедно такви едуцирани кадри му се потребни на секоја држава. Паметни, образовани луѓе бараат сите, тоа го прави и Австралија, и можам да кажам дека со 2015 имавме успешни 55 апликации, кои се веќе таму, кои се дел се на јазик, дел се на студент, на дипломски студии, имаме мал дел на постдипломски студии, и имаат можност да продолжат и со едукација таму, веднаш добиваат понуди за работа од многу компании, посебно од Австралија, и сите кои се заинтересирани можат да дојдат кај нас на бесплатен консалтинг. Значи,
ќе поразговараме, да ги видиме можностите. Единствен, првенствен услов е да се познава англискиот јазик до одреден степен. Потребно ли е да се познава или да се помине на TOEFL да, тест? Да, задолжително е да има тест, зависи на која образовна институција ќе аплицираме. И правиме прво бесплатни тестови. Нашиот областен агент оттаму ги тестира, преку Skype може да се направи тоа тестирањето. Па подоцна може да се организира обука, односно припрема за тестот IELTS кај нас во неколку школи за англиски јазик, а потоа да се оди на тестирање. Тестирањето се тука во Америчкото каче или во British Council во Скопје. Лесна е процедурата, трошоци има, но за некој кој има некој сон и поставена цел не е ништо страшно. Кога станува збор за Канада, каде што, ако не се лажам, некаде прочитав дека Канада нуди многу можности во однос на ова поле на размислување и понудата е добра, посебно за земјоделскиот дел да може да се развива таму. И бараат луѓе кои што би ги населили одредени места за да може да профункционира овој нивни сегмент. Колку тоа е точно, колку тоа е вистинето, која е потребата на Канада од луѓе кои што таму би мигрирали или би се преселили? Канада, знаете, е втора по големина земја во светот. Огромна територија, која е многу малку населена. Број некаде околу 25 милиони жители. И имаат потреба од работна сила. Имаат неколку различити програми, кои ние почнуваме да ги работиме многу сериозно со наши исто така властени партнери, адвокатски канцеларии од Канада. Нивна цел е да ги населат тие рурални области, каде што има потреба од работоспособно население и прибираат имигранти од целиот свет. Новата влада која сега дојде таму на власт, беше предизборно ветување и тоа го остварија, ја зголемија квотата на имигранти кои ќе ги примат во наредните 4 години. И тука има голем интерес од целиот Балкан, не само од кај нас. Тоа се најнормални процеси на луѓето да се движат, да населуваат други земји, да гледаат можност за екзистенција. Така да кога многу пати велиме, не е тоа ништо страшно. Има неколку периоди во историјата и на оваа држава и на цел овој регион на горбетчи, кога оделе во странство, оделе да заработат, да најдат своја екзистенција, дел од нив да се вратат, дел од нив ќе останат можеби за секогаш таму. Нашиот интерес е да зборите можност да секој да си го најде. Секој да си го најде својот пат, да помогнеме околу тоа, на кој дел да се аплицира. Иначе, најголем интерес има за Онтарио, државата Онтарио. И таа е, само во таа држава живеат околу 40% од канаѓаните. Таа е главен административен, културен центар, економски, целиот бизнес е таму и нормално сите бараат да одат за таму. Но шансите да се оди и да се добие таква имиграциона виза е многу поголема во останатите делови, каде што провинции, каде што има потреба од такво работоспособно население. Кога зборувавме за визите за доедукација или студирање или школување надвор од земјава, условот секако е јазикот. Предпоставувам дека и во овој случај кога се добиваат тие привремени или миграцијски визи, јазикот повторно е еден од условите, меѓутоа што ако едно семејство аплицира за еве за да се исели во Канада, карикирам, нели зборувам така површно, што му е потребно на тоа семејство? Мора ли да повлече финансии од тука или таму од Канада му се даваат одредени услови покрај нели тие услови за работа, работната сила која што ја бара Канада, меѓутоа живеалиште, загарантирана работа или припомош ако се занимава со земјоделие околу некоја финансиска поддршка, каков е цел тој план?
Имам повеќе од 50 различити програми кои ги нуди државата Канада. Знаете, таа е двојазична. Има, например, еден специален дел за луѓе кои говорат француски. Француски, така. Тоа е областта на Квебек, но и во другите делови со француски јазик има некоја друга улеснителна околност. Со англиски е сосема по-друго и сега, во зависност на која класа ќе се аплицира, има многу такви типови, зависи од образованието, зависи од работното искуство на апликантот, на што работел и кои се неговите специјалности, така да сето тоа си носи одредени поени. Има бесплатни тестови, каде што може да се направи една анализа дали сте во можност да аплицирате за таму и кои се вашите шанси да се населите во Канада. И тогаш веќе преминуваме во втора фаза, дали веднаш ќе се добие работа. Дали таа фирма ќе понуди, доколку е во некој од руралните средини, Манитоба да речиме, ќе добијат сместување, односно стан. Дали децата, во зависност од возраста, ќе добијат бесплатно школување. За, да речеме, во Австралија, ако одите како студент или постдипломец и сакате да ги водите децата, децата мора да платјат за училиштето. И тоа кошта доста во Австралија. Додека пак во Канада, децата ќе ги земат на училиште бесплатно. Само доколку вие сте, да речеме, skilled worker, ги викаат, сте таков стручњак од некоја област која се бара. Постои листа на дејности кои се бараат, кои има голем дефицит во Канада. Секој може да отвори да види на веб-страницата на канадската емиграција, или пак да дојдат кај нас, па ќе им посочиме каде можат, на кој формулар да се испроверат каква е нивната можност за заминување за таму. Плаќаат ли при самата апликација за заминување, колку би коштало, да речеме? Секоја виза кошта, да. Секоја апликација кошта различито. Исто и кај нас, консалтингот, имаме на различни цени, зависи што ќе спремаме. Нормално тука треба купишта документи, така е, преведени на англиски или на француски јазик. Сето тоа чини пари, но тој процес првенствено е бесплатен. Значи, првенствено почнуваме со анализа на состојбата на тој потенцијален имигрант или привремен работник за таму. Ке додадам уште едно прашање кога станува збор за овие имигрирања. Значи ли тоа дека ако одреден апликант се најде во одредена од дејностите, најде сместување, најде школување за своите деца и вработување за сопругата, има ли некој услов при добивањето на државјанство во Канада, за да се добие нели на двојно државјанство од Македонија заминува и таму да престојува, или мора да исполни одредена временска квота за да ја достигне тоа државјанство во Канада? Да, некои од тие регионални програми, условот е за да се добие таа виза, да се подпиши договор, односно една гаранција дека тој ќе остане минимум 2, 3 или 5 години. Има неколку типови, зашто многу од тие луѓе кои ќе одат таму, сепак целта им е да одат во тој дел каде што е најубавиот, во Онтарио или Квебек. Зашто сепак северните делови се посурови, условите за живот се поинакви, но знаете, тие се организирани земји каде што нема си никаква... Си е поинако. Да. Ке додадам повторно уште едно прашање. Споменавме, нели, студирање надвор од државата, емигрирање надвор од државата, меѓутоа има уште еден сегмент, а тоа е привремена работа во странство. Повторно предпоставувам дека станува збор за одредени дејности кои што одредени држави ги бараат и ги нудат, и дека тука условите се малку поинакви во смисла на престој во таа држава, изведување на тие работи. Колку е тешко и каква е заинтересираноста конкретно кај битолчани за да одат на привремена работа некаде?
Много от них почнали така, да одат привремено. Тоа е наедно неприкосновено право на човек да оди да види и да се најди себе си дали тие услови му одговараат или не. За жал, кај нас со нашиот пасош што не можеме да си го приуштиме, мора да се изоди една процедура која е тешка. Но имаме такви клиенти доста, посебно кои се стручњаци во некоја област. И прва процедурата е да се стигне до таму на интервју за работа или на некој тест период. Имаме таков еден тип на виза, кои после тоа се припремаат документите за наредна фаза, доколку тој подпиши таму работен договор, за колку време и да добие таква привремен работен престој во земјата, а после тоа се оди, доколку тој одлучи да остани, да емигрира, се оди на наредната фаза. Искрено, се уште цела програма не ја имаме спремено како што треба. Поканети сме на семинари. Откако ќе завршат тие семинари, ќе добиеме одредена сертификација тоа да го работиме. Ние не сме овластени агенти тоа да го работиме, зашто овластени се тие локалните канцеларии кои имаат овластување од државата Канада, но ние како надворешни соработници имаме право и обучени сме да тоа го припремиме. Најлошо е кога клиентите одберат грешен пат. И стално препорачуваме, доколку и ние не знаеме на дали за тој предмет конкретно што е подобро да се одбере, се консултираме со нашите партнери таму. Ако се одбери грешна апликација, тогаш веднаш шансите се многу помали за да се дојде до целта. Споменавме Австралија, споменавме Канада, меѓутоа низ Битола многу луѓе заминале за Дубај, така ќе се изразам. Ја бара таа земја лесно се наоѓало работа, па остануваат или се враќаат или продолжуваат работни визи. Имате ли луѓе кои што доаѓаат еве да побараат одредено место каде би сакале да одат покрај Канада и Австралија и кои се тие места? Имаме и то можам да речем дека првите десетина души кои заминаа за Дубај добија одредена помош од нас тоа да го направат. Тие сами си обезбедија таму работа и тие услови. Но еве од нив останаа меѓу кои една ваша колешка, мислам дека во Тера беше Маја, така. Дубај е голем економски бум, центар каде што има потреба од работна сила. Прибира луѓе од цел свет, а најмногу, да речем, од Источна Европа, заради тоа што за нас има поинакви плати таму. Можат да ви кажат, еве, дел од нив, дека платите не се високи, но кога тука немаат некој излез и сакаат да најдат иднина, одат и за таму. Абу Даби, Дубај, во Емиратите има можност да се најде работа во моментот и да се остане. Таа е арапска земја, малку специфична. Секој кој размислува да замени таму, треба да биде свесен дека е многу поинаку него во Европа. Значи, сосема подруг свет, подруги услови и треба да е спремен на различноста која е таму. Многу од тие апликанти имаме, ќе одат да видат, ќе прошетаат малце, па ќе поработат во некој хотел полу-црно, полу-бело. Иначе е многу строго, доколку ве фатат на работа и за работодавецот, и за работникот е многу строго. Имаат многу ригорозни закони. Но многу и се враќаат. Ќе видат, а вика, не е тоа за мене, не ми фати умот, ќе си дојдам. Колку се враќаат од Канада? Да ви кажам, досега имаме доста и клиенти кои останале таму неколку години, па се вратиле назад. А имав еден клиент, тоа пред десетина години беше, тој беше најинтересен случај. Тука не е оставил работа, ништо, само зел овој неплатен одмор, добро ситуирани, со добра работа кај нас, фамилија со две деца, се врати за рекордни 7 дена. Од Манитоба. Кога јас
Пробав да го изконтактирам, да го прашам како поминавте, како и до кај сте. Тој вика, не, дечко, јас си дојдов. Не издржав ни 7 дена, ко видов таму, тоа не е за нас и за моите деца, јас си идам. Зошто така го видел, тоа не знам. Не сакам сега да нормално, во деталите зборувам. Нормално, секој се индивидуално и субјективно. А вика, јас тука си сум окей и тоа таму не е за мене. Еве си пробав, визата е доби тој, но еве тука си е, си работи, уште си живе и не размислува поќе за натаму. Има и такви. Привремената работа надвор од државава, дали пара одреден услов во смисла потврда од работа дека вие ќе се вратите по истекот на 5 месеци, да речам, заради добивањето на работна виза во странство или не знам, дека студирате или дека имате имоток. Мислите за работата која има кај нас, вработувањето? Не кај нас, току конкретно, ако јас добијам привремена виза за привремена работа во странство, значи виза за привремена работа, која што е обврзана нели, со трајање од 3 месеци, од 5 месеци, во зависи од договорот, секој индивидуално со секоја компанија различни договори подпишуваат. Дали има потреба од тука нешто да се обезбеди? Не, од тука нема потреба ништо да се обезбеди, односно од тука треба референци. Препораките се најбитни таму, знаете. И сите тие препораки треба да се издржани. Многу пати знаат да направат децата и лажни препораки, па од овој ми даде, од таа фирма ми даде. Верувајте, тоа сето оди низ такви филтри. Исто офицерите кои се задолжени за тоа да го работат, контактираат. Тука можат едноставно да имат увид во централен регистар, можат да видат, се уваат по фирми тука да прашаат дали тој работел таму, на кое работно место. Накратко кажете ми за него. Значи, имат такви служби кои се толку темелни, што ние овде кај нас не можеме тоа да го замислиме. Никола, ти благодарам за ова утро и за овој разговор. Се надевам дека интересот кај битолчани ќе порасне на ниво, барем задоволително за наши услови, би рекла. Би сакала да не патуваат за трајно многу, нека одат, нека видат, ама нека не се вратат. И се надевам дека ќе имаме наредно прилика на која што ќе разговараме и за други теми, и за други актуелни работи во битот. Нашата работа е таа, ние тоа го работиме и тоа знаеме да го работиме. Кој има некоја желба и намера, нека дојди, ќе поразговараме, ќе видиме можностите. Нормално, секој индивидуално. Ви благодарам. Исто и јас, а ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму сутринската програма на Мега.